Благодарам, председателе. Имено ќе ми дозволите да објаснам малку поспецифично зошто овој амандман е неопходен, од каде е мотивот и зошто треба власта да ни изнајде средства за да можеме да им помогнеме на текстилните работници и на, би рекол, кожарската индустрија од источниот регион. Се зборуваше тука дека се дискриминираат, би рекол, одредени региони, но тоа воопшто не е така. Еве ќе ми дозволите да ви кажам неколку бројки по она кое што сум имал можност да го прочитам во медиумите изминатиот период, заради тоа што одблиску ја следам ситуацијата од аспект на економијата во држава, но и она кое што го комуницираат предпријатијата од тој тип. Имено, почитуван заменик министер на едно интервју кое што го најдов од вас за ребалансот на буџетот, дадено пред неколку дена, во третото прашање вие сте дале одговор дека со ребалансот на буџетот се обезбедуваат средства за да се помогне на кожарската и текстилната индустрија. Еве ние нудиме опција, ќе ви кажам во понатамошниот тек одговорот и од каде ќе ги најдеме тие пари кои што ги предлагаме, затоа што не е предложено стихино и не е предложено заради тоа што на пратеникот Јорданов или на Мицевски им текнало, туку ќе ви кажам со примери, директно со бројки, зошто е неопходно да им се помогне сега на овие луѓе и дека не треба да има проширување на буџетот, туку во рамките на самиот предложен ребаланс на буџет има средства за оваа намена. Вака, индустриското производство, односно текстилната индустрија од целото индустријско производство во државата е 12,82%. Има над 37.000 вработени и е 10% од вкупниот извоз во државата. 37.000 вработени луѓе кои што во овој момент немаат можност, би рекол, за сигурна иднина и голем дел од нив кои што не пребавуваат ни основна плата. Намален е обемот на нарачки од странство, бидејќи 90% од оваа индустрија произведува за извоз. Организацијата на работодавачи на Македонија, каде што председател е господинот Димов, укажува и препорачува до владата да се засилат средствата за да се помогне на оваа индустрија. Еве ќе ви кажам вака, ќе ја земам, мислам дека беше истата онаа фирма каде што Љупчо Николовски го снимаше спотот, а тоа е компанијата Мода во Свети Николе. 50 работници се избркани од работа, а 460 се на принуден одмор. Производството е намалено за 50%. Сега, само овој месец, според кажувањата на Димов, председателот на Организацијата на работодавачи на Македонија, ќе се отпуштат од работа 10.000 луѓе. Само овој месец. Исто така, тука се крие еден трик. Овие луѓе, заради тоа што имаат намален обем на работа, заради тоа што не се ликвидни, затоа што државата не ги помага, за да ги намалат трошоците, ќе бидат приморани да го намалат бројот на вработени. Но тука се крие уште една работа. Кога ќе пријавите некого за технолошки вишок, оставате државата да го обештети. Затоа што по закон за работни односи, доколку вие некого испуштите од работа, мора да го испратите со отпремнина. Ама ако го пријавите за технолошки вишок, тогаш ќе мора самата држава да го обештети. По основ на овие прогласувања на технолошки вишок, државата ќе има уште повеќе загуби. Така да ова кое што сега не сакате да им го дадете на текстилните работници, ќе го обештетите преку другите институции на владата. Она кое што особено важно, вие велите не ќе им помагаме на предпријатија со бескаматни кредити. Господине заменик министер, ве замолам да ме слушате многу внимателно. Тие бескаматни кредити треба да се враќаат. А за да се враќаат, треба пари. А не може да има пари кога за 50% е намален обемот на работа и кога индустрија која што произведува 90% од вкупниот асортиман на извозот, самиот извоз им е многу опаднат. Би сакал да ви кажем една работа. 2020 година беше фиаско во целата економска ситуација и во Македонија и во светот. Токму затоа кога споредуваме за повисоки приноси во буџетот, не ја земаме 2020 година, туку ја земаме како пример 2019 година, нешто што во постпандемиска, би рекажал, економија се нарекува предпандемиски период. Со тоа се споредува. Сега вака, ако земеме дека 2020 година беше катастрофа од аспект на зголемување на невработеност, напаѓање на економија,
Ајде да видиме каква е 2021 година од аспект на текстилната индустрија и од аспект на индустријата за производство на облека. 1,8% помалку вработени оваа година отколку претедна година, истиот период, кога беснееше коронавирусот во текстилната индустрија. Во индустријата за производство на облека 6,7% помала вработеност 2021 година од пандемиска 2020 година. Еве ќе цитирам уште една изјава да не кажувате дека некој не говори истина. Виктор Стојковски од Знам. Ова тука е олицетворение на манипулацијата за просечната нето плата. Сега ќе видите како се зголемува. Заменик министер, вие рековте се зголемуваат платите во текстилната индустрија. Може ли да видиме зашто? 128% помалку вработени се извинувам во индустријата за текстил во 2020 година. Тие кои што работат во текстилната, кожарската или индустријата за производство на облека, минатата година во најниско доходовните струки, што ја имаат изгубена работата, 128% помалку вработени. Тие што имаат изгубена работата, тие ви ја креаат просечната плата. Тоа ви го говоревме цело време, дека не е таа просечна нето плата како што вие видите и ја зголемивме за 6.000 денари. Еве каде се крие трикот за тоа ваше зголемување на просечната плата. Реков на крајот дека ќе ви кажам, а можам и суштински да навлезам во ставките, од каде да ги обезбедиме овие 307 милиони денари. Плати, повеќе за плати, од буџет до ребаланс, 155 милиони денари повеќе. Мебел, од буџет до ребаланс, 144 милиони повеќе. Од буџет до ребаланс, за набавка на возила, 17 милиони денари повеќе. Почитуван заменик министер, ова се 310 милиони денари, а во барањето на нашиот амандман ние бараме за кожарската и текстилната индустрија 307 милиони денари. Овде има доволно средства и да им помогнеме на овие луѓе, а има и доволно средства од нас да си ги прераспределите каде сакате или некој владен функционер да ги едноставно како се што се случува во изминатиот период брутално испокраде. Ајде на оваа индустрија која што вработува 37.000 луѓе, која што во овој месец според кажувањата на Организацијата на работодавачи на Македонија ќе бидат испуштени 10.000 луѓе. Ајде да најдеме сила да обезбедиме средства за овие луѓе да можат да обезбедат ликвидно функционирање на нив и на нивните семејства. Колешката Ласовска кажа како се снаоѓаат овие луѓе сега. Не би сакал да читам сведоштва, се работи за брутални бркања од работа, се работи за категорија која што им се нарушуваат работничките права, се работи за категорија која што само во Свети Николско, како што прочитав, повеќе од 500 семејства ќе ги остави без принос, без здравствено осигурување. Покажете малку емпатија и дајте да го решиме овој проблем на овие луѓе. Се фалите со ковид линии, се фалите со помош на стопанствата. Кога бевме сега на пауза, прочитав министерот кажал дека продолжува поддршката на стопанствата. Дајте да им помогнеме на овие луѓе. Затоа што за неколку амандмани од овој ќе дискутираме за ваучери за туризам и ќе излезете вие, ќе го прифатите тој амандман, затоа што колегата велеше дали сте вие видовити, па еве ќе види јавноста дали и кој е видовит и какви амандмани не прифаќате, а какви прифаќате. Ајде да им помогнеме на луѓето, заради тоа што сметам дека навистина оваа гранка од индустријата е под голем удар и дека ќе има уште поголеми негативни тенденции. Благодарам.